Министерот за европски прашања и главен преговарач на Република Турција за членство во Европската унија Егемен Багиш, кој неколку дена престојува во Скопје, денеска ја посети новата европска очна болница. Сепак, иако дојде со целосно обезбедување, денеска македонските власти заборавија дека во нашата држава се уште престојува висок представник на владата на Турција. Ниту министерот за здравство, ниту заменикот немаа време за него. Сепак, министерот за европски прашања Багиш не се лути. Вели, доволно го придружувале овие два дена. Се надева дека од здравство ќе дојдат на 1 април кога официјално ќе се отвора болницата. Денеска навистина после тетово и ово овдека, ми рекла дека има и ваква болница. Сакам јас самостојно во смисол да ги збогатам моите сознанија и културни можности, нели, да ја посетам ова болница. Токму заради тоа немам никакви поплаки, едноставно сакам преку вас, преку вашите медиуми, да им се заблагодарам на македонските представници, на државните органи и на другите, на целото тоа гостопринство што ми укажано за време на мојот престој во Македонија. Инаку очната болница е турска инвестиција во Македонија вредна 12 милиони долари. Во неа ќе има околу 80 вработени, а пациентите ќе може да се оперираат со сини картони, затоа што клиниката ги добила сите потребни дозволи и од Министерството, и од Фондот за здравство.